Добар ден, драги ученици! Моето име е Весна Пановска, предавам бизнес во Светното градежно гимназиско училище на град Скопје, Здравко Цветковски. Ова видео е наменето за учениците од средно стручно образование, кои што изучуваат бизнес во четврта година. Денес ќе зборуваме за предприемнички процес. Кои се очекуваните цели на учењето? Да го согледате процесот на предприемништво, да ги разберете фазите на процесот на предприемништво, да воочите од што се состои фазата откривање и проценка на можности, да идентификувате можност, да ја согледате потребата од подготовка на бизнес план, да го воочите определувањето на потребните ресурси и да го согледате значењето на менаџирањето со бизнесот. Да се подсетиме на дефиницијата за предприемништво. Предприемништвото го дефиниравме како процес на откривање можности и преземање ризик за реализација на можностите со рационална употреба на ресурсите. Предприемничкиот процес се состои од следните фази. Откривање и проценка на можноста, подготовка на бизнес план, определување на потребните ресурси и менаджирање со бизнесот. Во оваа фаза, предприемачот се обидува да дојде до идеја за бизнес. Тој размислува, истражува, разговара со своите роднини, пријатели, со купувачите. Причина за појава на можноста може да биде најразлична, како, например, промена на желбите и потребите на купувачите, новата технологија, промената на законите, конкуренцијата. Откако ќе открие можност за нов бизнес, предприемачот е потребно да изврши проценка на можноста, односно да определи дали приносот од продажба на производот ќе биде доволен да ги покрие трошоците за производство и притоа да оствари профит. Понатаму треба да процени дали можноста одговара на неговите способности и вештини. Ако можноста не одговара на неговите способности и вештини, потребно е да се насочи кон некоја нова можност. Исто така, во оваа фаза врши анализа на конкуренцијата. Откако ќе дојде до идеја за бизнес, предприемачот е потребно да подготви бизнес план. Бизнес планот се однесува на планирање на бизнесот. Тој во себе ќе содржи планираните цели, начинот на нивна реализација и потребните ресурси. Во бизнес планот предприемачот е потребно да ја определи дејноста на бизнесот, да го опише производот, да ја опише индустријата, да изработи маркетинг план, финансиски план, план на производство, оперативен план, план на човечки ресурси, план на организација и така натаму. Секој бизнес потпат носи ризик, но бизнес планот помага ризикот да се согледа и да се намали. Бизнес планот му овозможува на предприемачот да стекне јасна представа за бизнисот кој сака да го започне. Во оваа фаза, предприемачот е потребно да ги определи потребните ресурси. Најпрвин ќе изврши оценка на ресурсите со кои што располага во даден момент. Потоа, ќе изврши споредба на постоечките ресурси со потребните. На крај, потребно е да изврши и анализа на алтернативните снабдувачи со ресурси со цел да обезбеди непречено функционирање на бизнесот. Во оваа фаза, предприемачот е потребно да го определи менеджмент стилот и типот на организациона структура. Дали ќе одбере авторитарен или демократски стил? Дали самостојно ќе започне со бизнес, ќе вклучи партнер или ќе основа корпорација?
потребно е да ги определи клучните варијабли за успех. Например, иновативен производ, брза испорака, почитување на рокови и слично. Оваа фаза му овозможува на предприемачот да согледа како бизнисот функционира. За да овозможи подобрување во идното работење, предприемачот е потребно да воведе контролен систем, односно да ги следи сите проблеми и да изврши споредба со она што е остварено и она што е планирано. Откако ќе заврши еден предприемнички процес, започнува нов. Предприемачот постојано се обидува да го подобри своето работење. Трага по нови можности. Планира и менаджира со бизнесот. И на крај, обидете се да определите неколку идеи за бизнес. Дали некогаш сте размислувале за собствен бизнес? Или се размислувале за идеја за бизнес? Еве неколку совети за да може полесно да определите идеја за бизнес. Размислувај за твоите желби и потреби. Истражувај. Комуницирај со твоите пријатели, роднини, другари. Обиди се да ги откриеш нивните желби и потреби. Анализирај го обкружувањето. Промената на технологијата, трендовите, конкуренцијата, законските промени и слично. На крај, определи со какви знаења, вештини и способности располагаш. Например, ако во твојата населба нема сервис за велосипеди и ако велосипедите се твоја пасија, размислувај за отварање сервис за велосипеди. Ако знаеш да програмираш, размислувај за собствена IT компанија. Изработи софтвер или видеоигра. Ако знаеш да дизајнираш, размислувај за отварање студио за дизајн. Што научивме? И разбравме фазите на предприемничкиот процес. Научивме на што се однесува фазата откривање и проценка на можност, ја согледавме потребата од подготовка на бизнис план, научивме како се определуваат потребните ресурси и научивме кое е значењето на менаджирањето со бизнесот. Ви благодарам на вниманието и ви посакувам успешна работа.